Денес имаме задоволство да, да го представиме новиот портал на Универзитетот Гоце Делчев. Тоа е активност која што подолго време се работеше, беше една од, како да кажам, примерно фокусираните активности во програмата за работа на Универзитетот и конечно имаме еден резултат кој што може да ви го представиме, кој што е јавно објавен и кој што е целосно функционален. Јас би сакал да кажам дека според првичните видувања имаме целосно нов портал и според мене најважно е што порталот прво е фокусиран кон нашите најважни корисници, а тоа се студентите, и му возможува пристап, многу полесен пристап до сите функционалности на универзитетот, многу полесен пристап до, потребните информации, и во крајна линија имаме на еден портал кој што визуелно го одбележува и, визуелно и од информацијски аспект го одбележува достојно Универзитетот Гоце Делчев. Техничките детали ќе ви ги презентираат колегите присутни со мене кои што го водеа овој процес целосно, професорот Златко Бежовски како раководител на проектот, професорот Зорен Здрав како раководител на Центарот за еучење и професорката Тамара Јованова Пасијо, како исто дел од работната група. Многу ми е драго што тој производ во голема мера е дело на нашите професори и нашите вработени. Значи, освен техничките работи, у најголем дел структурата, формите и така натаму се дело токму на луѓето што се околу мене. Мене ми припадна честа да го водам овој проект, секако и одговорноста. Значи, како лидер на проектот можам слободно кажам дека ги постигнавме целите за оваа активност. Значи, првично, основната замисла ни беше визуелно да го освежиме идентитетот на универзитетот и да добиеме едно модерно репрешение. Тој процес почна со креирањето и изборот на логото негде на почеток на годината и сега го заокружуваме со пуштање на новиот портал во потреба. Ректорот веќе спомна некои аспекти на новиот сајт. Исто така ни беше многу важно сајтот да биде соодветно структуриран, нашите главни целни групи да можат лесно и брзо да дојдат до информациите. И исто така, не помалку важно, ни беше веб-сајтот да биде прилагодлив на мобилните екрани, што исто така сметам дека го постигнуваме на добар начин, бидејќи најголемиот дел од корисниците, може би преку 80%, пристапуваат на сајтот преку мобилните уреди. Генерално, треба да кажеме дека оној проект што е добар може секогаш да биде уште подобар, значи нашите задачи се и понатаму да го подобруваме, да го надградуваме сајтот и да се обраќаме до нашите целни групи на најдобар можен начин. Јас го водев делот, IT делот, како координатор за IT на универзитетот. Можам да кажам слободно дека имплементиравме најнови технологии, веб-порталот е поставен во клауд, каде што имаме можности за скалабилно зголемување на ресурсите, посебно имаме обрнато внимание на cyber security, односно на заштитата, да, така да сајтот сега е помалце отворен за напади. И сите имплементирани технологии во моментот се, значи, топ технологии на светско ниво, и тоа што го работиме, значи, ги има можностите за скалабилност и надградување во иднина. Нормално е дека при вакви огромни проекти, ова е огромен проект, значи имаме внатрешни линкови повеќе од
3-4 илјади линка, некаде може да имаме некој пропуст, но меѓу тоа, тоа го ставаме во детски болести, нели, во развојот на еден систем и тоа ќе биде, значи, наша задача во наредниот период да ги стегнеме тие работи, сајтот да биде комплетно функционален. Значи, оно фронтот што е почетокот на сајтот е поставен и функционира одлично. Имаме зголемена брзина, имаме зголемена сигурност и користиме најнови технологии. Јас би сакала да говорам околу моментот на инспирација за обновување на веб-платформата на универзитетот, како и делот на содржините и нивниот квалитет. Имено станува збор за предходно направена анализа во рамки на универзитетот со фокус на студентите и вработените како дел од целните групи и нивните размислувања за тоа како функционираше постоечката предходната платформа на универзитетот, за да преку увид од нивна страна добиеме значени информации кои што ни дадоа за право да размислуваме во оваа насока на обновување на и освежување на начинот на комуникација со целните групи, примарно студентите, секако и вработените на универзитетот. И во оваа насока всушност беше креиран целиот проект. Една од клучните цели на проектот беше да возможиме квалитетна содржина, која што не само што ќе ги информира целните групи, туку воедно ќе биде и едукативна, инспиративна на моменти, секако мотивирачка, особено со фокус на младите во државата, но повремено може би и од културно забавен карактер. Оно што е особено важно, дека платформата не е само место каде што студентите ќе можат да се информираат за изборот на факултет и помош во носењето на одлука за едно од најважните, може би, работи во животот, избор на високото образование. Напротив, платформата овозможува преку секцијата на блогот увид во експертизи и знаења не само на нашите професори, кои што во голем дел се исклучителни експерти во својот домен, туку и на наши соработници, преку соработка со реалниот сектор, со индустријата во рамки на државата и странство, експертизи и размислувања од наши колеги од странство, кои што повремено се и визитинг професори на универзитетот, но исто така и можност да нашите студенти ја кажат својата страна на приказната, својот увид во работите преку приказните на нашите студенти, секција како дел од блогот која што токму така е и насловена, за да можеме преку нивните размислувања да видиме како работи универзитетот, кои се квалитетите кои што го издвојуваат во споредба со останатите и што е она што може би би требало да ги инспирира останатите млади да размислуваат во насока на високото образование. Тука би сакала да потенцирам дека блогот содржи еден широк опфат на теми кои што можат да понудат знаење во најразлични области, почнувајќи од, да речеме, наука, технологија, економија и бизнис, земјоделие, природа и техника, како и сите останати теми кои што ќе бидат предмет на креирање на содржини во иднина. Оно што е особено важно е фокусот на квалитетна содржина наспроти квантитет на содржината, што значи дека постоењето на главен и одговорен уредник ни гарантира дека како сега, така и во иднина нашата платформа ќе има проверени содржини кои што се корисни за целните групи.